Па, мислам дека оваа средба е одлична, ова е одлично продолжение на викенд на диалог кој што го организира Сдруженијето Медиум во Охрид. Сметам дека, за разлика од минатиот пат, овој пат имаше малце по-бурна дебата, по-емоционална, но сметам дека во иднина треба да се случуваат вакви средби све почесто, како би имале многу поголема комуникација со медиумите од Бугарија и од Македонија. Па има можности за многу проекти помеѓу новинарите. Мислам дека самата соработка на дописничко ниво може да треба да се истражи дополнително. Може би требале да размислуваме за некои заеднички проекти, каде што публиката и од Македонија и од Бугарија би имала интерес да слушне различна страна од таа што им се сервира во медиумите. И мислам дека и тоа е интерес и за подобра меѓугранична соработка и за формирање подобро општество во двете држави.